Со насмевка, денеска учениците од основното и средно образование го завршија последниот училишен час од првото полугодие од оваа школска година. Среќна сум дека завршува полугодието и започнува зимскиот распуст. Каде ќе бидеш за зимски? Јас за зимскиот распуст ќе бидам на Пониква. Добро. А што ќе правиш? Ќе се санкаш? Ќе учам да скијам. Браво. А книги? Ќе читам и книги. На зимување и дома зимување. Да, среќна си што завршува? Па, не многу. Оти? Па нема да ги видам многу другарките. Директорите задоволни од реализираното за првиот дел од учебната 2018-2019 година. Во суштина, презадоволен сум од тоа како е реализиран наставниот план и програма, од тоа како и се створени подобри услови за работа на нашите ученици и колеги. Сето оно што беше планирано за оваа година, максимално успешно го завршивме. Резултати на учениците се гледаат во секој поглед. Освоени се неколку први, втори и трети места на државни натпревари, исто така и на регионални. Презадоволен сум од тоа како функционираше оваа година нашето училиште. 21 јануари е првиот училишен ден за 20.000 ученици од основното и средно образование од источниот регион.